Раната превенција од рак на дојка е клучен момент и токму тука Македонија потфрла. Овој податок произлегува од анкетата спроведена од Здружението Хема Онко, каде биле анкетирани 200 пациенти, а резултатите покажале дека 70% од нив анализите ги направиле во приватни клиники. Повеќе од 70% од рано дијагностицираните пациенти своите испитувања ги прават приватно, што сметам дека е навистина пораз за здравствениот систем. Зошто е тоа така? Одговорот е многу јасен, премногу долго се чека за термини за биопсија, за патологија на клиники, нели, на државните институции. И што е уште попоразително за нас како онколошки пациенти е што 80% од овие пациенти кои што се дијагностицирани, без разлика од прв до четврт стадиум, прво се испраќаат на хирург. Од Хема Онко велат дека добиле ветување од Министерството за здравство дека ќе се воспостави национален регистер за онколошки пациенти. Добивме од министерот некој вид на ветување дека тоа ќе се промени, ќе се промени во односи на дигитализацијата на целиот здравствен систем, односно на податоците кои баравме да се слеваат во еден национален регистар, бидејќи, како што кажа и Ана, податоци од пациентите кои се лекуваат во приватните клиники ние немаме. Здружението Хема Онко и оваа година организираше појадок со пациентите во Клиниката за онкологија во Скопје. Не дека славиме, ама да жените да бидат малце у центар на пажна за ова болест и да ги почитуваме тука, така да разделиме појадок и да се развие малце awareness дека раната дијагноза спасува живот. Инаку од Здружението упатија благодарност до медицинскиот персонал при Клиниката за онкологија, затоа што, како што рекоа, поради недостиг на кадар се соочуваат со многу работа. Октомври е месец на свесност за рак на дојка ширум светот, со цел да се зголеми вниманието и поддршката за подигнување на свеста, раното откривање, лекувањето, како и палијативната грижа за оваа болест.